Речиси прежалената слога во два натпревари едно по друго ги шокираше љубителите на фудбалот со сензационални резултати, и тоа не против било кој, туку со Пелистер, на кој му откина бод, и особено Беласица, која победи среде Струмица. Извонредниот резултат од 3:2 вреди три златовредни бода, но мошне битно е и тоа што се разбудија стрелците. Двата неочекувани резултата го кренаа оптимизмот во екипата на високо ниво, па сега ситуацијата на табелата е таква што борбата за опстанок и шансите стануваат реалност. Во прилог на Слога и одат резултатите и на другите натпревари, бидејќи Тетекс очекувано загуби, како и Каменица САСА, а Пехчево или Локомотива одигра нерешено во Охрид. Вардар Гостивар 0:0, Охрид Локомотива 1:1, Аресими Каменица САСА 2:1, Детонит Јуниор Караорман 0:0, Кожув Беса 2:0, Пелистер Борец 4:0, Тетекс Воска Спорт 0:4 и Беласица Слога 2:3.